Со 58 гласови за и 3 против, собранието го изгласа новиот состав на Државната антикорупцијска комисија. Петте нови имиња се Горан Миленков, Игор Тантуровски, Најдо Спасовски, Сузана Таскова, Аджи Котарева, Жаклина Дамчевска. Сеиди Халили и Фајрије Алиу се членови од стариот состав на антикорупцијската. Трите пратинички Грчева, Буралиева и Тобузова Каревска гласаа против, се сомневаат во нивната стручност, но не слушнала ниту дали тие се партиски независни, по случаја дека комисијата за време на своето работење не процесуирала ниту еден корупцијски скандал. Стои во извештајот, е невидлива, невидлива со незината работа. Е сега некој ако ништо не работи, што една година, две, три ќе го опоменеме, е па после толку години не работа, дете да се укине. Ние можеме да кажеме дали комисијата добро се завршила работа или не врз основа на некои резултати, намерења, а во случајот за ова комисија тоа нивото на перцепција на корупцијата во светски рамки. Каде што бројките, вакви или такви, кажува дека ние континуирано се подобруваме во оваа сфера. Меѓу новите членови на Државната антикорупцијска комисија има адвокати, економисти, правници и професори.